Само за вас, најсвежата понуда овој викенд. Единствено во Тинек со 9 до 11 ноември. Портокали 3 килограми, 100 денари. Китка прас 25 денари. Свински кременадли 235 денари плюс 100 поени. Свински врат 215 денари плюс 50 поени на вашата поен плюс картичка. Една картичка без број привилегии. Мој Тинекс клуб.